Zdravo nas i te, ja sam Vidar Istov, profesor po geografiji po gimnazijete Josip Broz Tito Bitola. Danas ke govorime za geografskite faktore za razvoj na turizmat. A pojmo turizam dojde od francuske zbor i engleske zbor tour, što znači patuvanje, šetanje vo krug, opišuje na tura. Samo zbor turist za prv pat go ima upotrebeno francuzin od Viktor Jacquemont, уште во 1830 година во своите писма што ги праќал до пријателите. Денес изразот туризам е прифатен во сите јазици во светот. Неговата интернационализација е разбирлива, а бидејќи туризмот стана светско движење, всушност тој стана едно од најмасовните движења во нашето време. Туризмот во современиот свет доживува експанзивен развој. Брзата индустриализација и урбанизација се повеќе доведува до загадување на животната средина и до зголемување на психофизичкиот замор кај луѓето што живеат и работат во оваква средина. Кај работниот човек се поприсутна е потребата за промена на местото на живење и престој во простори кои се уште се чисти и незагадени, со цел да се задоволат одредени рекреативни потреби. Од друга страна, многобројни се патувањата за задоволување на одредени културни потреби. Сето тоа доведе до омасовување на туристичките движења и до концентрација на луѓе во определени простори и во определено време како туристи. Нивниот вкупен број е во постојан пораст. Оно што може да го видите од овој графикон е дека некаде околу 1965 година, пример, вкупен број на странски туристи изнесува над 100 милиони, а во 1995 година да се зголеми над 400 милиони, а најде околу 2000 година да дојде до 700 милиони, а денес, односно 2000 последните податоци од 2018 година да достигне негде околу 1,4 милиарди интернационални туристи. Од оно што можеме да го забележиме од графиконот е дека негде околу 50% од сите овие туристи всушност отпаѓаат на туристичкиот регион на Европа, кој што се всушност се смета и за еден од најголемите и најзначајните туристички региони во светот. Ако ја погледнеме и статистиката во однос на најпосетените земји од странски туристи, ќе видиме дека во првите пет земји, тоа се три европски земји, Франција на чело со скоро 90 милиони странски туристи во 2018, Шпанија со 83, тука е и Италија со над 60 милиони. На четврто место е Кина и на трето место е САД со скоро 80 милиони туристи. Од друга страна, ако погледнеме кои земји имаат најголеми приходи од туризмот, ќе забележиме дека иако Франција е на прво место во светот по бројот на туристи, сепак Франција се наоѓа на трето место далеку зад Шпанија, особено зад Соединените Американски држави, кои што имаат огромна заработка од над 200 милиарди долари приход од странските туристи. Причина за ваквата ситуација е тоа што ако го погледнеме овој графикон, ќе забележиме дека всушност Франција е на трето место по бројот на остварени ноќевања во од земјите од Европската унија. На прво место е Шпанија, а второ е Италија. И всушност тоа ни кажува дека иако Франција е на прво место по бројот на посети од страна на туристите, сепак тие кратко се задржуваат во земја, не остваруваат многу ноќевања. Во спротивно, од другата страна, во САД бројот на ноќевање е многу поголем од страна на туристите кои што ќе ја посетат и тоа донесува до поголема заработка од во Соединените Американски држави. Развојот на туризмот е условен со низа на фактори. Тие може да се групираат во три основни групи: иницијативни или покренувачки фактори. Тие се делат внатре на објективни, кои што не зависат од поединецот, и субјективни, кои што зависат лично од поединецот. Понатаму, рецептивни фактори на туристичка или фактори на туристичка понуда,
кои се поделени во три групи: атрактивни, природни и обществени атракции, комуникативни или сообраќајни и сместувачки капацитети како фактор. Всушност, било за да имаме развиен туризам во одредено туристичко место, мора да се да бидат задоволени сите овие три рецептивни фактори. Односно, секое туристичко место мора да поседува одредена природна или обществена атракција, или пак и двете, што е многу подобро. Да има добри комуникативни или сообраќајна поврзаност со светот, за да може туристите да дојдат до тоа место, и да има солидни сместувачки капацитети како фактор, не само во смисла на бројност, туку и на разноврсност, односно од луксузни па се до кампови и помалку луксузни капацитети. И третата група на фактори се посредничките фактори, кои што посредуваат помеѓу туристот и туристичкото место. Иницијативните или покренувачки фактори, рековме дека се делат на два дела: објективни иницијативни фактори, кои што не зависат од поединецот. Тие се квалитетот на животната средина, расположливиот фонд на слободно време и расположливите финансиски средства. Кога ги погледниме потоците за расположливиот фонд на слободно време, ќе забележите дека во 2017 година скандинавските земји, Германија и Данска, се одликуваат со помал број на работни часови, што од друга страна им дава поголемо расположлив фонд на слободно време, што може да го искористат во туристички цели. Како одиме кон Северна Америка и особено кон Азија, тој број на часови се поголем, што оневозможува правење на туристичко движење. Со расположливите финансиски средства забележуваме дека генерално се оние развиените земји се земји од кои што се регрутират најголем дел од туристите, бидејќи тие имаат висок, ако се погледне овој графикон од бруто домашниот производ, се забележува дека сите овие земји имаат висок бруто домашен производ, односно имаат висок животен стандард кој што им овозможува да извршат туристички патувања, и не само еднаш, туку неколку пати во годината. Втората група на иницијативни покренувачки фактори се субјективните иницијативни фактори, кои што рековме дека зависат лично од поединецот. Тука се традицијата, културното и образовното ниво, и модата и имитирањето. Во однос на традицијата, односно навиките да се оди на годишен одмор, е еден од факторите што прилично влијае кај луѓето дали ќе се вклучат во туристичките движења или не. Културното и образовното ниво на населението исто така се значен иницијативен фактор за патување. Утврдено е дека луѓето со повисока култура и образовно ниво помасовно се вклучуваат во туристичките патувања, отколку помалку образованото население. Модата и имитирањето е исто така значен фактор, и во светот се познати голем број на примери каде овој фактор донел голем број на туристи. Така, во 90-тите години, конкретно е за Македонија, беше едно лето, беше понудена туристичка дестинација Кушадаци во Турција, кое што многу туристи од Македонија тоа лето ја посетија, и веќе од идната година стана голем хит, и таа мода и тоа имитирање предизвика да неколку години после тоа Кушадаци биде на врвот на како топ туристички дестинации од Македонија. Рецептивните или фактори на туристичка понуда, рековме дека се многу значени. Тие действуваат во туристичките мести и влијат на привлекување на туристите. Под рецептивни фактори се подразбира постоење на добри услуги од одреден квалитет во одредено место, кои се во состава да ги задоволат потребите на туристите. Овие фактори се групирани, рековме, во три групи: атрактивни или привлечни фактори, комуникативни и сместувачки капацитети како фактор. Од атрактивните
фактори, ти уште се познати под името туристички ресурси и под нив се подразбират атрактивни појави и предмети во природата или општеството кои имаат својство да ги поттикнуваат туристичките движења, односно да ги привлекуваат туристите и да ги задоволат нивните рекреативни и културни потреби. Под природни туристички ресурси се подразбира се она што е атракција од страна на природата. Например, од хидролошките објекти, како водопади, езера, морења, ледници, термални извори и така натаму. Конкретно овој пример со големата туристичка атракција Ниагарините водопади помеѓу Канада и САД. Понатаму климатски, поволната клима, значи таа приморска клима особено е значајна во текот на летниот период, планинската во текот на зимата и така натаму. Конкретно ова е еден од главните фактори на Сешелските острови. Понатаму биогеографски, тука се подразбираат растителните и животинскиот свет. Во од оваа слика гледаме еден дел од Националниот парк Секвоја во Калифорнија, каде што се наоѓаат највисоките дрвја во светот. И геоморфолошки, тоа се сите оние геоморфолошки форми на земјата, како планини, вулкани, пештери, клисури и така натаму. На оваа слика се прикажани Хавајскиот остров, кој што е еден од најпосетуваните, значи како вулкани, кои што луѓето доаѓаат да ги посетуваат. Од втората група на атрактивни привлечни фактори се општествените туристички ресурси. Овде само ќе го спомнеме град Виена и ќе ги прикажеме сите овие ресурси кои што ги задоволува на некој начин овој град и е еден од најпосетените градови во светот од страна на туристите. Значи, те треба поседува одредени музеи, во овој случај тоа е музеот природно, оваа слика од природно-научниот музеј во Виена, еден од најдобрите вакви музеи во светот. Понатаму културни историски споменици од главната катедрала во Виена и многобројни манифестации, дали тоа се културно, уметнички или од спортски карактер се едно, ова е главниот виенски фестивал. Комуникативните рековме или сообраќајни фактори се од представуваат основа за туристичките движења и тие имаат примарна функција во развојот на туризмот. Затоа оправдано се вели дека без сообраќај нема туризам. Туристите во зависност од своите потреби и можности избираат таков сообраќај кој е најадекватен за патување и обично се одлучуваат зони, земји или подрачја каде постојат покрај другото и квалитетни сообраќајни услуги. Ово особено е карактеристично во денешно време, каде туристите полесно се одлучуваат за дестинации кои што се добро поврзани со авионски линии. Таков е случајот со Балеарските острови, кои што во 70-те години и не бил нешто многу како регион посетен од страна на туристите, меѓутоа шпанските власти изградиле на секој од трите острови, значи Мајорка, Менорка и Ибица, изградиле аеродроми и директно ги поврзале со остатокот од светот. Затоа денес, во однос на бројот на туристи, гледате дека Балеарските острови, заедно со Каталонија, се меѓу најпосетените региони во Шпанија. Сместувачките капацитети како фактор се исто така значени фактори на туристичката понуда. Тие се всушност едни од најзначајните фактори во таа рецептивна база на туристичкиот промет. Тие истовремено се индикатор за степенот на туристичката развиеност на определени туристички места, региони или држави како целина. Денешниот модерен туризам бара квалитетни капацитети за сместување, исхрана и разонода, но и разновидни понуди. Од најлуксузни, овие сместувачи капацитети а тоа од Бора Бора во Тихиот океан, па се до
камп, приколки и за оние кои што имат помалку финансиски средства да можат да си приуштат одмор. Посредничките фактори, рековме дека се фактори кои што действуваат и во иницијативните и во рецептивните туристички места и ги поврзуваат истите поради што имаат посредничка функција, делувајќи во сферата на туристичката побарувачка и во сферата на туристичката понуда, ова група на фактори има повеќе функционално значење. Овде спаѓаат туристичките агенции, главна дејност на агенциите е насочена кон организирање на патување и давање на други посреднички услуги во врска со патувањата. Туристичката политика е се подразбира целокупно дејност на надлежните органи во една држава насочена кон утврдување и реализација на целите за развој на туризмот. Овде гледаме една промоција, односно сајм, присуство на сајм за промоција на државата. И од друга страна имаме туристичката пропаганда, која што всушност опфаќа една смислена дејност која со посебни методи и средства настојува да го привлече вниманието на одреден круг на луѓе кон одредена туристичка понуда преку постери, брошури, реклами и да ги привлече да го посетат одредено туристичко место.